Good evening, this is Peter Vratkovski on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Петце Вртковски. На сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радиопрограма. Вечерва имате прилика да слушните најнови сообщенија од Нјукастел и околината и поважни нешто за Македонија. За сите горе наведени редослени програми со вас е вашиот водител и уредник на македонската радиопрограма овде во Нјукастел, Австралија. Петце Вртковски. Очекуваната турнеја Македонски музички бум во Австралија ќе се одржи од 24 март до 22 април 2023 година. Учествуваат суперзвездата Сузана Гавазова, Борче Наумовски, министерот за естрада, Песна љубовна, сакам тебе да ти запеам, Гоце Петрески, Бананата, Стиган Стојчевски, младиот гајдаджија Виктор Крстевски и моделите од модното студио Шанел. Ајде, македонци, на прекрасниот музички бум! Нјукастел, 1 април, Македонска православна црква. Резервации кај Петце Вртковски. 0411-673-073. А сега да ги проследиме и сообщенијата. Исто така да најавиме за цената за помладите деца до 12 години. Влегуваат бесплатно од 12 до 18 години, плаќаат само 20 долари. Сите сте добро дојдени на овај прекрасен концерт со Сузана Гавазова, Борче Наумовски и Гоце Бананата. Сообщение од свештеникот Пецо Петровски. По повод празнувањето на еден од најголемите христијански празници, празник над празниците, како го нарекуваме, Христовото воскресение, празникот Великден. Традиционално, како и секоја година, пред овој голем настан се осветуваат или прочистуваат домовите преку внесување на крстот Господов и осветување на водата. Осветувањето продолжува овој понеделник, 20 март, во населбите Чарлстеон, Уайтбридж, Кахајба, Котара, Адамстеон и Адамстеон Хајт. За другите населби ќе најавиме во наредната програма. Се организира ѓаватска вечер во нашиот македонски културен центар Бротмедо и тоа во сабота на 25 март со почеток во 6:30 часот вечерта. Цената за ова вечер ќе биде 50 долари за возрасти со вечера. За карти јавете се кај Никола Размовски на 0407 63 00 06.
Ново сообщение, посебно за жителите во Ньюкастел, се организира ручек во нашиот Македонски културен центар или дневна грижа, како што беше порано секој вторник. Само сега ќе биде под нашата заедница спонзирано. Овој ручек почна пред неколку недели и се одржува секој вторник во истото време како и порано. Сите заинтересирани за ручекот јавете се кај координаторот Сузи Цветановска на 0434-429166 за повеќе информации околу ручекот. Сите сте добро дојдени на овој ден. Сите заинтересирани за членови во нашата македонска заедница, исто и во пензионерското друштво Гоце Делчев овде во Ньюкастел, можете да се платите вашата членарина за ова година. Цената е 10 долари како и секогаш. Важно сообщение од државните здравствени институции или установи. Како што знаеме, вирусот COVID-19 уште се шири повторно секаде и затоа да бидеме повеќе пажливи каде одиме и да се придржуваме со мерките од државата и здравството. Ако се осеќате нешто недобро, тогаш седете дома, одмарајте и многу е важно да се тестирате за да бидете сигурни што да правите и каде да одите понатаму. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стивен Колтовски на 49-68-46-49, а полните да ги донесите кај Стивен во сабота на 29 и недела на 30 април. Овој пат пакетите коштат само 130 долари за се и мора да бидат 32 килограми по пакет. Да проследиме нешто и за здравието. Како природно дома да ја запрете за боболката? Забоболката знае да донесе многу нервози, ретко кој може да ја поднесе. Заболените заби болат кога се смеете или муртите кога јадите или пиете, кога ја мрдате главата во било кој правец, а понекогаш болат и кога дишите, бидејќи во устата влегуваат ладен воздух и поминува преку болниот зап. Единствен кој може да ја дознае причината за болката е вашиот стоматолог. Но, некогаш ви треба итно да ја запрете болката, а немате можност да го посетите стоматологот. Ова се неколку совети со кои може да ви помогне болката во забот. Прво, кокосово масло. Потребна ви е една кафена лажица, карамфилче во прав и исто толку кокосово масло. Измешајте ги состојките додека не се соедини смесата. Смесата можете да ја ставите во мала стаклена тегла и да ја чувате во фрижидер. Земете мала количина со помош на стапчина за уши и ставете ја на болниот зап. По 2 минути ќе почувствувате олеснување, бидејќи карамфилчето содржи силен аналгетик, а кокосовото масло има антибактериско дејство. Второ, жалфија. Сварете чај од жалфија. Оставете го 10 минути да се изладе и исперете ја устата со него. Обидете се да го задржите растворот што подолго во устата. Трето, прополис. Земете малку прополис и ставете го на болното место. Четврто, лук. Ставете мало чешне лук помеѓу немцето и внатрешната на образот, покрај заболениот зап. Болката брзо ќе исчезне. И петто, масажа со рака. Земете коцка лед и масирајте го делот помеѓу палецот и показалецот со раката од противната страна на страната на која ве боли забот. Доволно е 5 до 10 до 7 минути. И шесто, масирајте го увото. Со показалецот и средниот прст, масирајте го крајот на увото од страната каде што ве боли забот. Масажата треба да трае околу 7 минути. Сепак, сите овие решенија се само привремени, па веднаш штом ќе бидете во можност, посетете го вашиот стоматолог. Заболелката секако е една од најнепријатните болки кои го познаваме, но со помош на многу едноставен трик кој вклучува коцка мраз, лесно ќе се ослободите од неа. Ако не повеќе, барем додека стасате до вашиот стоматолог. Истражување спроведува во Канада во 80-тите години покажало дека од болката е возможно да се ослободите или барем да ја намалите без воопшто да ја отворате устата. Се што ви е потребно е коцка мраз, која ќе ја ставите помеѓу палецот и показалецот и лесно ќе триете со неа на тоа подрачје од дланката 5 до 7 минути.
Баш тоа подрачје на дланката е место на кое се наоѓаат нервните завршетоци кои се поврзани со центарот за болка во мозокот, кој го контролира степенот на болката во рацете и главата. Триењето со мраз ги блокира тие центри, а 90% од испитаниците кои учествувале во истражувањето потврдиле дека таквата техника им ја намалила болката. А сега, почитувани слушатели, да проследиме една убава желба. Со песната «Илија море, Илија» на нашите сакани поштовани мајка и татко Зоја и Илија Груевски. Со наискрени желби честитки му ги честитаме 55 години во брак и му посакуваме да се стрекни весели, да си дочекаат длабока старост во придружба на сите нивни најблиски и најмили. Овие искрени од се срце желби се посакани од синот Крис и ќерките Ленче и Сузи со нивните фамили. Да ја слушнеме убавата песна. Zaboravija.
Ja nam oma
svadba i jedenjska svadba je. Одржи од 24 март до 22 април 2023 година. Учествува суперзвездата Сузана Гавазова, Борче Наумовски, министерот за естрада. Песна љубовна, сакам тебе да ти запеам. Гоце Петрески, Бананата. Среќа ми е песната. Стивен Стојчевски, младиот гајдаџија Виктор Крстевски. И моделите од модното студио Шанел. Ајде македонци, на прекрасниот музички бум. Која е жена најверна? Кастел, 1 април, Македонска православна црква. Резервации кај Пеце Вртковски. 0411673073. Долго очекуваната турнеја Македонски музички бум во Австралија ќе се одржи од 24 март до 22 април 2023 година. Учествува суперзвездата Сузана Гавазова, Борче Наумовски, министерот за естрада. Песна љубовна, сакам тебе да ти запеам.
Micuță Petreschi, Banana Ta. Srechea mie pe zlata. Steven Stoicevski, Mladio Dvedagia, Victor Krstevski. I modelite od modnoto studio Chanel. Ajde, makedonci, na prekrasni od muzički bum. Koja je žena najverna? Castel, 1 april, Македонска православна црква. Резервации кај Пеце Вртковски. 0411-673-073. Оди звездо, zvezdo senko moja, odi negde zgasni. Skri se negde, zvezdo moja, odi tamo zaspi. Odi zvezdo senko moja, odi negde zgasni. Skri se negde, zvezdo moja, odi tamo. Nema hajda begam, temnej tamo zvezdo moja, srce vo me stega, zemlji zimo, ladana zimo, nema hajda begam. Za tebe, a za tebe, zvezdo moja, ti si imaš nebo. A za tebe, zimo ladna, si go imaš snego. A pak mene, zvezdo moja, što ke mi je život, i to što go ima v zvezdo, i go dado si od.
momente. Održи од 24 март до 22 април 2023 година.
Учествува суперзвездата Сузана Габазова, Борче Наумовски, министерот за естрада. Песна љубовна, сакам тебе да ти запеам. Гоце Петрески, Бананата. Среќа ми е песната. Стивен Стојчевски, младиот гајдаџија Виктор Крстевски. И моделите од модното студио Шанел. Ајде, македонци, на прекрасниот музички бум. Која е жена најверна? Која е македонката? Њукастел, 1 април, Македонска православна црква. Резервации кај Пеце Вртковски. 0411-673-073. Бум-бум, мале, бум-бум. Исто така да најавиме за овој концерт, за цената за помладите деца до 12 години влегуваат бесплатно. Од 13 до 18 години плаќаат само 20 долари. Сите сте добро дојдени. Уште една сообщението од свештеникот Пецо Петровски. По повод празнувањето на еден од најголемите христијански празници, празник над празниците, како го нарекуваме, Христовото воскресение, празникот Великден. Традиционално, како и секоја година, пред овај голем настан се осветуваат или прочистуваат домовите преку внесување на крстот Господов и осветување на водата. Осветувањето ќе се изврши од понеделник 20 март во следните населби: Чарлстеон, Уайтбридж, Кахајба, Котара, Адамстеон и Адамстеон Хајт. За другите населби ќе најавиме во наредните програми. Долго очекуваната турнеја Македонски музички бум во Австралија ќе се одржи од 24 март до 22 април 2023 година. Учествува суперзвездата Сузана Габазова, Борче Наумовски, министерот за естрада. Песна љубовна, сакам тебе да ти запеам. Гоце Петрески, Бананата. Среќа ми е песната. Стивен Стојчевски, младиот гајдаџија Виктор Крстевски. Моделите од модното студио Шанел. Ајде, македонци, на прекрасниот музички бум. Која е жена најверна? Која е македонката? Њукастел, 1 април, Македонска православна црква. Резервации кај Пеце Вртковски. 0411-673-073. Бум-бум, мале, бум-бум. Исто така да најавиме за овој концерт. Цената за помладите деца до 12 години е бесплатна. Од 13 до 18 години плаќаат само 20 долари. Сите сте добро дојдени. Да ги проследиме и сообщенијата. Сообщение од свештеникот Пецо Петровски. По повод празнувањето на еден од најголемите христијански празници, празник над празниците, како го нарекуваме, Христовото воскресение, празникот Великден. Традиционално, како и секоја година, пред овај голем настан се осветуваат или прочистуваат домовите преку внесување на крстот Господов и осветување на водата. Осветувањето ќе се врши од понеделник 20 март во следните населби: Чарлстеон, Уайтбридж, Кахајба, Котара, Адамстеон и Адамстеон Хајт. Се организира ѓаватска вечер во нашиот македонски културен центар Бротмедо, и тоа во сабота 25 март со почеток во 6:30 часот вечерта. Цената за ова вечер ќе биде 50 долари за возрасни со вечера. За карти јавете се кај Никола Размовски на 0407-630006. Ново сообщение, посебно за жителите во Њукастел, се организира ручек во нашиот македонски културен центар или дневна грижа, дајке. Како што беше порано секој вторник, само сега ќе биде спонзирано од нашата заедница. Сите заинтересирани за ручекот јавете се кај координаторот Сузи Цветановска
на 0434-429166 за повеќе информации околу овој ден. Сите сте добро дојдени. Сите заинтересирани за членови во нашата македонска заедница овде во Ньюкастел, исто во нашето македонско пензионерско друштво Гоце Делчев од Ньюкастел, може да се платат својата членарина за ова година по цена од $10 по лице. Важно сообщение од државните здравствени институции или установи овде во Австралија. Како што знаеме, вирусот COVID-19 уште се шири повторно секаде и затоа да бидеме повеќе пажливи каде одиме и да се придржуваме со мерките од државата и од здравството. Ако се осеќате нешто подобро или недобро, тогаш седете дома, одмарајте и многу е важно да се тестирате за да бидете сигурни што да правите и каде да одите понатаму. И уште едно сообщение, пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стивен Колтовски на 49684649, а полните да ги донесите кај Стивен во сабота на 29 и недела на 30 април. Овој пат пакетите коштат $130 за се и треба да бидат 32 килограми по пакет. А сега ќе слушаме една убава песна «Црна наде» во изведба на инструментал Бен Битола. Браво инструментал бенд Битола. Среќен денот ќе биде,
pozdrav moma, što ja ljubam dobre. To ali se nekje go čuva, već do krali mene. Rakija se toči, vino da se pije, vino rumeno. Ek što sum blažen, ek što sum sreken, da nazdravim. Stini spremi da mi kaži gini, a de ti te nevesta ge prečekaš. Rakija se toči, vino da se pije, vino rumeno. Ek što su blažen, ek što su sreken, da nazdravi me. Svirači da svira, svatovi da peja, pesni slavarski. Oro da se bije, pesni da se sluša, duri do zori. Come on.
poznaje me, kakvi buri mi na dne, no i pokraj se dosega, od nas ne otkaža me, sega svrsto duši me. Sakam, za tebe ja živejam i moj od sve bez tebe ne možam pa do sebe sam. Tamo kolo mojivo srce, tamo mila spiješ ti i turi toa čuka, tamo mila ostane. Samo tebe ja ste sakam, za tebe bez tebe ne možem da go zamislam. Tamo kolo mojivo srce, tamo mila spiješ ti i duri toa čuka, tamo mila ostani. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната програма. И на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со Македонската радиопрограма во изминативе 60 минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUI FM 103.7 in Newcastle and Nahanta. This is Peter Vrtkovsky. Please join me next Sunday, same time. Good night.